Атина очекувам добри преговори и во Македонија. Порача медијаторот на Обединетите нации во спорот за името со Грција Метију Нимиц, кој предпладнето стигна во Скопје. По посетата на Атина, Нимиц доаѓа во Скопје на дводневни разговори со македонскиот државен врв. Преговорите во Атина поминаа добро, а очекува истото да се случи и тука, доде откако ќе се сретне и со представниците на власта во Скопје, рече Нимиц во кратката изјава за медиумите. Да ја преслушаме. Other leading personalities. Thank you very much. Have you proposal? No, I have nothing. No, I have nothing done. Okay, I'll talk to you later sometime. Okay, thanks a lot. Кога и да има значителен исчекор кој ќе води кон референдум, државата има доволно капацитет да одговори соодветно и дека сите институции ќе го дадат максимумот во рамки на законската регулатива, рече портпаролот на владата на Република Македонија Миле Бошњаковски. Од владата велат дека сега е вистинското време да се изнајде решение за разликата за името, оти постои политичка волја од двете страни. Од наша страна имаме добра волја за взаемно прифатливо решение кое ќе ги почитува интересите, достоинството и идентитетот на двата народа, а за да дојдеме до ова решение, потребна е нужна волја и компромис од двете страни. А сега е вистинското време да се изнајде решение, постои и политичка волја и градење на односи со Република Грција кои што се на едно повисоко ниво, од се што било до сега во претходниве години. Нимиц во Скопје, владата на Република Македонија работи на конечно решение со спорот со името со соседна Грција. 02609191924, 02609191925 се телефонските броеви на кои може да се јавувате или пак да ни пишувате на фан страницата на Facebook Мој термин очи во очи. Во ова најново издание ви посакувам добре дојде. Доколку имаме гледачна линија, одиме со вклучување. Повелете. Немаме никој во моментот. Предлогот за нацрт спогодба што го соопшти шефот на грчката дипломатија Никос Кодзијас, позитивните и оптимистички изјави на Нимиц и следната станица на медијаторот и разговорите во Скопје, се темите на кои грчките медиуми го ставаат акцентот по вчерашните активности на медијаторот на Обединетите нации во Грција. Атина ја представи нацрт спогодбата Метију Нимиц во Скопје со предлозите од Кодзијас. Нимиц, време е за одлуки. Преговори без временски рок се само дел од насловите во грчките медиуми. Новинарите кај јужниот сосед коментираат дека Нимиц од Атина заминува за Скопје, каде што ќе разговара за неговите, но и за грчките предлози и идеи, задржувајќи ја доверливоста на содржината на разговорите. Министерот за надворешни работи Никос Кодзијас и специјалниот представник на Обединетите нации Метју Нимиц, нивната средба во Атина ја карактеризираат како креативна и продуктивна, а јавно се согласија дека прашањето за името на поранешна Југословенска република Македонија веќе е созреано кон решение, пишува весникот Нафтемборики. Дали имаме некој на линија? Алло, добар ден. Добар ден, ве слушам. Вака, сакам да зборувам за Кодзијас и точките што ми ги предложиве. Па има ли нешто појасно да ни кажат, барам не е некоја тајна дипломатија, шушка и најпосле пуштија глас и ни вика треба вас како народ да ве снема, мислам како македонци, ќе си направите нов идентитет, ќе си извадите нови лични карти, извод на родени треба наново родените, посмртници треба посмртно да ги прекрстиме и починатите. А кое лутува земја и држава тоа да го прифати? Се извинувам само да ве прашам. Да. Од каде е таа информација? Која информација? Сега ова се што кажавте претходно. Па со промена на името сите документи се менува. Република Македонија ни се сите документи. Така? Е, со новото име придавки, тогаш нешто ние сме без идентитет и како ќе го носиме новото име? Што нема да се случи, да ме верувате. Нема да се случи промена на името. Тоа е сулуда работа. Па никој не е недоведен. Самите грци ни помагаат сега да си го сочувам името. Ја малце ќе расширам тема да ми простиш. Тоа е... Русија има големо влијание во Грција, ќе избуца националистите, таму веќе 65% не ска да слушнат за Македонија. Тоа е и со македонци.
што сега ние слушам вамо владата, заемно решение, кое е тоа заемно решение, кон те условуе, а каде е нивниот компромис? Добро. Нели? Боред. А тоа што вика Нимиц, сега е времето, времето не постои, времето измислено за робовите. Ето, така, време не постои, постои интитет, добра мисла, и да порачам на сите, не се плашите македонци, жива е Македонија. Неќе биде така лесно. Ајде, пријатно. Пријатно и до вас благодарам за овој прекрасен филозофски осврт на непостоењето на времето, кој знае, може би и ние не постоиме, може би ова некој паралелен универзум во кој што живееме, судејќи по случувањата, да. Добар ден. Добар ден, господин Огден. Ве слушам, повелете. Поздрав. Поздрав и до вас. За разлика од господина пред мене, јас ќе кажам своје мислење. Сметам дека сега баш е време да се овај проблем со името се реши. Во тој контекст јас ги поздравувам господата од Македонија и министерот за надворешни работи и председателот на владата и председателот на државата и председателот на опозицијата од она што договара во саботата. Сметам дека работите тргнуваат на добро. И она што вестите ги слушаме од Грција, јако има национал шовинизам тамо кај некој, како што кај нас. Сметам дека работите одат на добро и треба во тој правец да се држи. Еднаш за секогаш треба да се реши ова прашање и на Македонија да и се отворат вратите кон прогрес. Иначе ова трло во кое што живееме, ако продолжи, навистина ќе биде многу лошо за Македонија. Да не се држиме за сламки, те ова не чинот, она не чинот, и вака ќе бидело, онака ќе бидело. Тоа е само нашето поднебие, кое што не е расположено, не му е по кејф, заради тоа што не е на власт, шират разни верзии, разни непогодни работи, па сега ќе се јави, после вас ќе се јави само некоја друга телевизија бомбари, ќе почнат да бомбардират црни, бели бомбари, ќе буфтаат луѓето, а не знаат зашто дискутират, зашто кажуваат. За жал. Сметам дека треба подршка, значи да им се даде на господата кои што го држат ова прашање в раци, и најпогодна ситуација сега да тоа прашање се реши. Мисля, че ќе биде добро. Македонија ќе се посто како Македонија, ќе си го пееме парк македонското девојче и ќе си пееме доста песни за нашите револуционери, борци, комити, партизани и така натака и така натака. Добро. Името Македонија ќе се остани во предлогот, јас така мислам. Се, добро. Понапред или поназад, важно тука. Во ред. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас, дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некој друг кој што сака да коментира на оваа тема? 026-91-924 или 925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате и да ги давате вашите коментари по однос на темата за која разговараме денеска. Добар ден! Добар ден! Ве слушам! Поздрав од Лјупче од Струга! Поздрав до вас, Лјупче, повелете! Како сте ми, добри? Добро е, како сте вие во Струга? Па, да ви кажа право овдека, немаме загаден муз. Немате? Блазе си. Морам да признам, немам. Ке ви се преселам таму. Па, изволте, нема проблем. Ке ме пречекаме со задоволство. Благодарам. Повелете. Така. Ај сега за тема на денешната емисија. Пред малку рече господинов, вистина е време да се заврши ова Рашомонијада со спорот со Грција. Не се работи Рашомонијада за со името, нашето име, се знае кое е. И тоа е тоа. Тоа е потврдено и историски веќе 70 години, ако не повеќе. Не сакам поназад да се враќам, назад 70 години од 44-та година, кога е формирана Република Македонија. И тоа е нешто што никој не може да го негира.
Нема сила во светот, нема правна институција во светот. Впрочем, и Хашкиот суд пресуди во корист на Република Македонија, апропо тоа прашање. Но решение мора да се најде со соседите. Еве со Бугарија најдовме решение. Потпишавме и договор. Зашто не би можело и со Грција таков сличен договор некако да се потпише и во интерес да биде во интерес на сите, и во интерес на Република Македонија и македонците, и во интерес на Република Грција и Грците. Впрочем, ние сме два различни народи, и Грците и македонците, и Република Грција е нешто друго, и тоа што има во Република Грција и покрајина или област Македонија, воопшто нас не ни пречи. Нам не ни пречи тоа. Дека и понатаму постои област Македонија, а во рамките на Република Грција. Ние сме Република Македонија, е сега, да, ќе видиме. Да, можеме да видиме. Нека, со некаква географска долатка или некаква друга. А може и можеме. Добро. И натаму ќе обстојат и македонците, и Македонија. И вето ќе продолжи. Так, добро. Поздрав, секој добро. Поздрав и да вас благодарам за јавувањето. Дали имаме некој следен на линија, повелете? Ало, добар ден. Добар имате ден. На линија Николче Петриски од Кичево. Поздрав мен до вас и сите гости. Јас благодарам. Повелете. Потполно се сложувам со претходните двајца, кои кажа коректно и реално и чесно. Јас не им замерувам на они луѓе, не би сакал да ги на... и да ги навредам, кои имаат уградено чип во главата на една мисла, на една телевизија. Ако не е повеќе, отворете, имам медуми, 5-6 медуми, гледајте, пратете и разберете што се дешава. Значи, ние имаме 20 години спор со Грција, од кој, после БРМ, 6 месеци требаше тоа име да замине и Македонија да го реши проблемот со името за да влезе во НАТО и Европска Унија. Македонија, како држава која не влезе во војна, не е мирен начин, не е културен начин, во кој живеат македонци со култура и со идентитет и све, и кое ќе остане и за век. Сметам дека договорот е за поздравување и честитам на оваа влада, на цело со господин Зоран Заев и владата, значи сите тие кои се таму, и воедно им честитам и на вамаровците, нека сватат дека јавно во телевизија Телма беше господинот Илија Димовски и каже дека Никола Гудевски, нивниот председател на партијата, приговараше за името Република Македонија Скопје. Е сега, кое име ќе биде? Не, никој не може да знае. Има 4 предлози, значи ја прихватиме оно име кој ќе ни одговара, кој ќе нема ниту губитници, ниту добитници. И ова е добар потек за нашите соседи да сватат дека ништо не бараме од нив, ниту тие да бараат од нас. Се виде до каде е црвената линија и кај нас и кај ними, се виде Европа и Америка притисок како изврши да се реши проблемот и Македонија да се заштити како држава, доста ја растинуваат како мастика за жвакање. Значи Македонија мора биде заштитена од НАТО од сите страни, да нема право више никој да ја дели и да ја се отвори патот према Европската Унија. И верувам и гарантирам дека тоа ќе се деси и ќе го доживееме и ќе осетиме подобар живот, подобра иднина, а никој не може да ја го смени ниту идентитетот, ниту нашето прашање кој сме и што сме, затоа што кажа многу јасно во Европскиот парламент, член 186 месеци не беше, нема право ниту една земја членка да се меша во идентитетот на било која држава. Добро. Поздрав и се најво. Македонија да живее, ќе остане преку 150 земји призната како Македонија. Благодарам за јавувањето, поздрав и до вас и ви посакувам убав ден во Кичево. Љупчо С на Facebook ни пишува, вели, не само владата, доку сите треба да помогнеме да се реши спорот, а овие патриоти ве што ќе ти се јават, прашај ги кај ни се децата и кај беа ко требаше да се брани земјата. Само за богатење го билдаат лажниот патриотизам и ја држат земјата во бездна. Завршува со че не биди. Мислам, баш соча. Да не речете дека нешто од локал патриотизам го кажувам чот. Само момент, Невенка пишува, вели, црните сценарија кои што оној дедо ги набројува, тој нема да ги дочека старе. Што гледа, што слуша, има ли да го информира и да му објасни некој што е дипломатијата. Поздрав, Невенка. Поздрав и до вас, Невенка. А Јована пак ни пишува, вели, само момент, да. Предлог кој ќе ги задоволи тврдокорните. Диаспората и патриотите е еден, а тоа е Зета Македонија. Поздрав од Охрид со почит Јована. Поздрав и до вас, Јована. Дали имаме некој на линија, повелете? Тале. Тале, тале. Изрази колоши, слушајте. Тале.
Твоите најмили би ги предале за пет пари. Чии најмили? Чија е верзијата? Да не прегонувала песна. Многу убаво. Старата верзија е оваа, ми се чини, да. Да, мислам дека е Васка Илиева дека е пее. И е Сариевски? Васка Илиева и Сариевски. И он чу, не, Васка е сигурно погласен вака како што пее. Добро режија, ворите, слушнавме, ви благодарам. Ама вака на готов чекаат во режија, вака тнк. Добро. Не, со оглед на тоа дека Тале има црвен картон во емисијата, но музика си одеше да се испочитува. Да. Инвентивен пристап на најавување во контактни емисии. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ме слушате? Да, ве слушам. Требаше порано да го случите тој таму те приличаме. Ма добро, малку да послушаме од музиката. Тој патриотот голем. Да разбие монотонија. Знаете кога загина патриотот од 41 до 45-та? Да. Е, овие ли се патриоти? Јас се сложувам со тие 23-та преходни што разговара. Меѓутоа не се сложувам со пред еден тој што збореше че мењаме пасоши, че мењаме лични карти. Па ние сме БРМ колку време? 20 години, колку сме БРМ? Па 26 93-та? Да, 20, па, скоро 26, да. 20, па нити сменивме нити лична карта, нити пасош, нити ништо не сменивме. Нити идентитет сменивме, нити ништо не сменивме. Така. Кажа нимис дека во идентитетот не се чепка. Македонија признаена под БРМ, бивша Југословенска република Македонија и точка. Идентитет не ни сменија турците 5 века. Така. И доста више со тие демагогии, со тие само го плашат народот. Наместиле шатори на онде пред собрание, пуштиле некој песми, Господе Боже, да се чуди човек. И се пензионери. Се собрале 20-30 души, тамо бамборат не да шупра. Така е шо. Добро, добро. Така е шо. Добро. Се слагате? Не, мислам, смешно ми е објаснувањето. Другото па, така е што. Си го почитувам како мислење ваше. Па, почува, јасно. Пред известно време се појави таа срцера, како ја вика? Како ја вика таа срцера, името како е? Солза? Солза. Грчева? Так. Добро. И кажу, вика, се запрашувам што толку народ малци мал. Па таа нека се запраша зашто она излегла там. Так. Прво, нека се запраша што барам ја тука, чим нема народ. Народот не отиде, младите не отидува по светот, бе луѓе. Не уште се бориме за јазици, за чуда, за вамо, за там. Ене во Австрија документ еден има на 6-7 јазика стои. Српски, хрватски, бугарски тамо, арапски, секако стои. Так. Па никој ништо не зна. Добро. Ние овде се замараме со глупости. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Пријатно. И посак пријатно и до вас. Фарис на Фейсбук ни пишува, вели поздрав до телевизија 24 од Чаир. Името на Република Македонија не се менува, само се додава придавка која не го загрозува идентитетот, јазикот, културата и традицијата. Конечно, после 12 години, најдоа мудри луѓе кои што... А, ми се апдейтува Фейсбукот. Ке го дочитам Фарис кога ќе престане апдейтот. Да, повелете кој ни се јавува. Добар ден, Огнен. Добар ден, поздрав до вас. Јас сум од тие што бамбора, ти што појма не имаат. Добро. Како, меѓутоа се го задржувам правото да се изјаснам. Мило ми е што се јавивте за да одговорите на претходниот, повелете. Е, така, не му одговарам, не му, јас го давам само своето мислење. Збор од бамбори некако многу ме бендиса, јас се продолжам во друг стил. Дајте. На малку по-друго ниво. Преве прашањето, бидејќи таблот е тргна, се дека треба да се држиме до темата дека е Нимиц во Скопје и што владата на Република Македонија работи и така натаму. Моето мислење е дека владата своето си го одработила во насока на која едноставно не ги задоволува патриотските потреби на македонецот, кој како тоа го разбира, секој има право да си ги толкува, да си бе толкува зборот патриотизам на свој начин. Тоа што за утехат им го кажам на господата што сега ќе кажам дека бамборам, е следново.
и ти донесе секира, ќе пройде целава работа, затоа што во Македонија има трета партија која се се придружи на позицијата, а тоа е ДПН. Партијата во Нова веќе не постои, МТО веќе не го заслужуваат од ДПМН, така да еве ги ДУИ, ТДС и ДПН ќе не воведат во прекрасната и светла иднина, а витовите во овие реалистите и сороговите очела ќе го гледат во колор кога ќе стигне реалноста. Еве лака, толку и на фиат да кажам за денес, па утре пак ќе се слушнеме, бидејќи оваа е невоендинг стори за нас. Поздрав, огнен, пријатно. Поздрав и до вас и посакувам убав ден и се слушаме, се разбира, во текот на утрешниот ден. Штом добиете. Секако темите се тие за кои што разговараме со оглед на тоа дека се во фокусот на јавноста во изминатиот период, дали во делот на јазиците или пак во делот на името. Да го дошитам коментарот од Фарис, се заврши надградбата на апликацијата, вели: конечно, после 12 години дојдоа мудри луѓе кои размислуваат за иднината на младите, а прашањето за референдумот ќе биде дали сакаме да влеземе во ЕУ, односно Европска Унија и НАТО, со името Република Северна Вардарска Горна Македонија, така да можеме да бидеме мирни и да гледаме напред, а сите лажни патриоти со бугарски пасоши и дебели пензии да не шират шовинизам, завршува Фарис. Поздрав до вас, Фарис. Дали има некој на линија, повелете? Ало? Добар ден, ве слушам. Добар ден, господин Огне. Поздрав до вас, повелете. Сегуваме о Штип, а не о Шип. Поздрав до Штип. Браво. И го поздравувам Кавраков. А посебно Огне, новинарот, легендата на Македонија. Би благодарам многу. Што заигра орото македонско. Ти си легенда и легенда ќе останеш. Македонија ќе остане Македонија. И никој не ја мене. Едини си новинар што ќе останеш ко легенда, што заигра пред јавноста и си патриот. Едини новинар со срце димовско, македонско, ќе поздравува Панта о Штип, а не о Шип. Поздрав и до вас. Еден е Панта и еден е Огне, да ми живееш 101 година. Заедно да живееме 101 година. Сите да живееме. Сите, комплет. А Македонија нема да загине. Браво, лепото. Поздрав до вас. На новинарите. Легенда. Легенда ќе бидеш и легенда ќе останеш. Не се фати за очите и не мисли. Ти имаш мозок. И да ми живееш. И Македонија. Браво, легендо. Так. Чао. Чао, поздрав до вас. Ви посакувам убав ден. Добро. Благодарам за комплиментите. Гоце на Фейсбук пишува, вели: здраво, Огнен, и порано бевме СР Македонија, па станавме ПРМ, а сега нека имат некаква додавка, например Северна. Ние и понатака си остануваме македонција државата Македонија. Поздрав, завршува Гоце. Следен на линија, добар ден. Ало, добро вечер. Добар ден, повелете. Огне? Да. Јавувам се... Од каде? Од Институциот дел на Македонија. Добро. Поздрав до вас. Што упатуваше по дрви до Камените, до Германија, до... Так. Огне? Да. Едно прашање до вас. Ајде. Ќе ве замолам. Ајде. Колку години имаше ти 91 година, да, брат? 4. 4 години? Да. Ама ме, како 4 години? Толку имав. Па ти знаеш дека... 91 година ВМРО ДПМН, шо викаше, ние ВМРО ДПМН, ако добиеме првиот конгрес, кидеме, ке го држеме у Солун. Вториот. Брат, дали отидува на тај тале, да му кажам од Прилеп, отиме утиде у Солун да бране Македонија? И сега, заед ке продал името. Так. Дали знаат они дека... 2008 година Грујски отиде во Букурес, Република Македонија, у Загреб, Скопје. Да, така ле? За тоа се сеќавам, да, бидејќи тогаш веќе работев и известувам за тие работи. Сега заедно ќе продал и јазико. Е, па, јазико продаде го Грујски у собранието. Кој дозволи? Огне? Огне? Да, ве слушам. Заев ке го продал името. Е, па кој во веден тој јазнич со собрането, брат? Груевски.
Кој ден ме сира командантите на УЦКа на она? Грујки. Так. Дека беше тале и тие патриоти тугај да кажат, еј, застани малку, тие замина црвената линија. Так. И сега тие патриоти браната Македонија, Македонија ќе била продадена. Не може никој да продаде Македонија. Ние ќе останеме па македонци. Ако сакаме НАТО и Европска унија, Огне, мора да има додавка на името, брат. Так. Добро. Додавка мора да има, ако сакаме НАТО. Огне, биди ми поздравен, ако сам нешто грешил, ма, извини. Ништо не сте сгрешиле. Да сте жив и здрав, се слушаме при следна можност. Убав ден. Ристо на Фейсбук ни пишува, Тале ги краде финтите на Талат, кјутењето на Талат со песна од Тале, само да се дојде до збор. Тие се тие во државата, Талат и Тале. Веројатно е до Тал делот во името. Дали имаме некој на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Огнен. Да. Дали може да ви поставам едно прашање? Да, ако морате, да. Како што кажа на телевизија Нова Македонија, без запирка таму како е. Република Нова Македонија. Добро. Како ќе се викаш ти во... Па со шо? Огнен. Не, Огнен ќе се викаш, ама Нова Македонија. Господине, значи се кажа ба, дека во идентитет... Тие се, слушай, Огнен, тие се замки. На бугарите, на албанците и на грците. Ако ние, ако покуша владата да направи договор со Грција, тоа ќе видиш што ќе биде. Еве ти кажа. А овој договор со ова со платформата на Албанците нема да помини. Затоа што ова му се враќа бумеранг на Талат Џафери, тоа ќе го направи со законот за бранителите. Добро. Тоа е прва работа. Тие му се скриени намери за Македонија да ја делат. Тие се за голема Албанија, да не правиме повеќе муабет. Ова бугарите нема да почнат да прат она ревизија на на овие на книгите. Чека што ќе биде со Грција, дали Грција исперва ќе почне и дали ќе се прифати договор сличен на бугарскиот со Грција. Добро. Да не го вака, да не го залажувате народов, да не се приснешкувате, да не правите иронија, страмота е, оти ова е точно виткање на кичма за пропасна Македонија. Кому се обраќате во делот со незалажување на народот? На тој претходниот што кажа дека тој македонец ќе останел. Тој не ќе остане ништо. А не, мислам, према вас немам ништо. Да се добро, добро, затоа да потенцираме. Не, оти вие убоси овојте емисијата, како ви парира така, правите, не е проблем за тоа. Меѓутоа, една работа да знаат македонците. Не е во прашање Македонија да остане. Во прашање Македонија да ја снима. Добро. По секој случај. Во ред. И затоа нека не се залажуват, меѓутоа, една работа да знај. Постојат во Македонија македонци. Ќе одбранат. Благодарам, пријатно. Пријатно и до вас благодарам за јавувањето. Дејан на Фейсбук пишува, вели здраво Огнен, меѓу другото не чув во анализите на политичарите некој да му објасни на овој народ што го чека после влезот во НАТО, а потоа ако биде и ЕУ. Тежиште се става на ветувања дека со промена на името ќе влеземе во НАТО, па ќе биде со па ќе биде се розево мет и млеко. Народот ја заслужува вистината. После евентуалниот влез во НАТО ништо драстично нема да се промени, за жал. Тешко се излегува од оваа кал каде сме заглавени сите. Поздрав. Поздрав и до вас, Дејан. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме со некого? Да, повелете. Добар ден. Добро, ќе одиме тогаш со следната линија, повелете. Сашо на Фейсбук пишува, вели, Грција во 1997 година на самитот на Обединетите нации кој се одржа во Атина, го призна постоењето на македонскиот јазик. Е сега, кога јазикот е признат, значи и културата е признаена. Постоењето на народот не е доведено во прашање. Малку е чудно што вие така наречени патриоти не го кажуваат овој факт. Името ќе се реши и сега е вистинскиот момент за тоа. Негативното и лошо влијание на Русија повторно се гледа преку подбуцнување на националистите во Грција, но и овој пат русите ќе си отидат со куси ракави, но мислам дека овој пат ќе биде за секогаш. Сега кога решението
Секако решението на овој дводеценијски проблем е на дофат и оваа шанса не смее да се испушти, завршува Сашо Крај. Добро. Мартин, уште еден последен коментар, вели, тој патриот голем, јас лично Мартин Андоновски го прашувам колку време седеше дома, а земаше плата од буџетот на Обштина Прилеп, како вработен во ЈКП, јавно комунално предпријатие Комуналец, се мисли на тале. Да. Тоа зависи дали во периодот кога работеше со косилката или кога ја чуваше косилката. Добро, ви благодарам за јавувањата, за вклученоста во ова издание на емисијата. Кире, за крај вели, кажи му Огнен како се викаат овие од Нова Гвинеја, Новогвинејци, Северна Ирска, Северноирци. И се слушаме во, односно се гледаме, во текот на утрешниот ден. Во продолжение следува дневникот во 17 часот со колегата Сеат Ризванович. Од мене пријатно.